Нова епизода, нов предизвик. И тоа токму во... Еве не во Гевгелија. На 100 метри позади мене е центарот на градот. Тука некаде би требало да се наоѓа ресторанот што денеска не повика да интервенираме во работењето негово. Ресторанот се вика Сариса, меѓутоа никаде на повидок. Ќе продолжиме да се движиме по оваа улица, па се надеваме дека набрзо ќе го најдеме. Така е. Убавицата на југот, Гевгелија. Небојша не е подготвен да се откаже. Еве го објектот позади нас, навистина не е тешко да се најде. Специфично е името, ресторан Сариса. Мислам дека собственикот на објектот има добро објаснување за ова име, а ние веднаш ќе го прашаме зашто станува збор. Кога пред нас се покажа прекрасен рустикален објект. Ова е Сариса. Ресторан сместен во душата на градот. Својот атрактивен изглед го должи на семејството, кое фамилиарно го реновирало овој објект. Кој како однадвор, така и одвнатре уреден со исклучителен вкус и стил. Би помислиле дека ова е дело на вистински професионалци, а не на страствени влюбеници во кулинарството. Дали Небојша е подготвен за уште една битка? И тоа од античка категорија. Самиот влез во ресторанот е многу специфичен, јас да ви кажам искрено, држејќи се за ова копијото, веќе се чувствувам многу борбено. Најверојатно и името е поврзано со ова копие кое ви означува влезот во ресторанот, ама сепак рековме дека ќе ни објасни собственикот на објектот дали е вистина поврзана со ова копие. Небојша, време е да се сместиме. Келнер, Добар ден. добар ден. Повелете? Вие сте во оваа смена на работа, така ли? Да. Долги ли години работите овде? Во ресторанот работам 5 месеци. Кратко време. Да. Мене ме интересира кој ја прави подготовката на салата за послужување, еве да речеме во време кога ние еве дојдовме дека во некој попладневни часови. Колегата јас припрема навечер, Колегата врши кога завршува припрема. со смена, да. А јас нешто финално допунувам. Аха. Затоа што овде поприлично неправилности има во салата. Дали ги забележувате кои се? Да, нешто забележувам. Што например? Јас ќе ви кажам веднаш. Да. Оваа постава, оваа мојата, знаете ли како се вика овој дел овде? Ова е овде куверт. Овој куверт некако многу ми е поставен, јас морам да седам на 1 метар од масата. Видете чинијата кај ми стои. Ме разбирате? Да. Значи ова би требало да го вратиме назад. Барем во угостителството се вели 2 прста од ивицата на масата. А ова ваму е бутнато до крај, на средина на масата. Вашиот колега изгледа бил поспан многу синоќ. Јас сега ќе ве замолам листа на јадење да ми донесете да видиме дали е во духот на овој објект и што се има во него. Да, момент. Велат не суди на книгата според корицата. И во нашиот случај се покажа точно. Ова е навистина нешто специфично. Значи, онака како што почнавме со вратата во приблизот во објектот, истото и ова некако. Келнер, Повелете? што е ова? Тоа е мене. Листа на јадење. Да. Мене ми личи како боенка. Детска. Знаете зошто? Не, гледате што се случува, видите. И тоа некој со филомастер овдека се потрудил да направи такво уметничко дело. Зашто е ова? Но се прави друго мене. Тоа треба да се коригира. Колку време функционира? Дали овие 5 месеци додека сте вие тука ова функционира? Да. И овдека има допишано некој вина. Навистина ова вакво нешто неам видено да се. Менуто се прави моментално, не моментално, веќе 10 дена 15, треба да се коригират многу работи тука, поради тоа така. Добро, ајде да Све нарачаме. тоа корекција треба да се Треба. претрпи. Значи ова треба да претрпи и тоа многу корекции. Кажете ми, или да им оставиме место и за боење, ако има потреба. Дали има?
некоја боенка да им направиме па да се шкрткат. Него кажете ми што од вами предјадење. Овдека гледам само има пршути, кудени, чајни, ордевер, немаме ли класичен ордевер? Има. Па цената која има? Цена. Зависи каков ордевер ќе правим. Еве сакам ордевер само за мене. Само за вас. Да. Колку ќе ми кажете дека е цената, овде нема ордевер? Цената за една особа би изнесува околу 250 денари. За една особа. Околу? А кој го кажува да? Во којна? Во којна? Да. Готвачот го кажува? Да. Ако му се свиѓам, Колку става материјал? Дирка од прозорите и кажува, аха, овој ми е убав и сега ќе му дам 250 денари. Колку става материјал? Како колку става материјал? Овде стварно ова нема. Ајде нека ми донесе он еден ордевер, значи нека ми направи да видам која ќе дзирне од таму и дали ќе му се свиѓам и дали ќе ми стави цена 100 денара или 250. Да. А по тавче гравче исто овдека во тоа Нема. Нема тавче гравче. Немаме. Не го прави готвачот затоа што не може убаво да погода чорбата, кој што треба правилно. Не може и да поради тоа немаше интерес. Добра, ајде еве наједноставното од овде. Од тоа приде предјадење, пирошки покован кашкава, може би да така. Добро. А пасти? Пасти овде пишува карбонаре и болонјезе. Пасти исто така немаме. И тоа нема. Немаме. Па не ме чуди што нема гост. Од ова, а грнеса риса што е тоа? Тоа е специјалитет на куќата? Тоа е специјалитет, да. Ве молам и тоа едно, да го видиме тој специјалитет. Но тоа се Од десерти што ќе ми предложите? Десерти вообичаено палачинки правиме. Само палачинки. Само палачинки? Да. На прв поглед богато мени и потоа тоа се најде во рацете на Небојша. Боби, поховано сирење, похован кашкавал, грнеса риса, а после тоа палачинка ќе правиш по твој избор. Јас ќе ти кажам кога. За десерт. Да. Добре. Небојша нема ни почнато со работа, а веќе поплаките почнаа. Вика, менито ви личи како детска боенка, вика. Што се ови со фломастери цртани тука прецртувани. Викам, моментално се спрема, не моментално, него на ново мени. И се упорачата што го нема. Каже го, грабче, давче, чорби. Па зашто вика ви стои во менито ова све? Па би рекол, вика, дека моментално се прави ново мени. Каде сега баш поковано најба да порачуваат овие скопјани? Нека порачуваат јадење, еве, мускул, рак, не поковано уште се вари. Шефот до кујна не делува среќно. Небојша требаше да припази што нарачува. Вака кој знае што ќе добие на тањер. А еве и храната. Леле, ова ордевер ми го вика господе чуеле. Но каде е остатокот? Да, за ова ќе мора да се видиш со Боби. Господ знае што ќе видам. Боби, каде си? Што ли да очекуваме од овој мистериозен параван? Добар ден. Добар ден. Вие сте готвачот? Да. Љубов е. Добре. Салатата ми ја заборавте. Извините, ама немам салатат на поручката. Не напишал келнерот? Сигурно има заборавено келнерот да напише. И јас реков да не... Поковано сирење. Зошто таму дојдовме до заклучок дека ценава на ордеверот е според бендисување, ако му се бендисате на гостинот, ќе му ставите цена, ако не... Не е така. И ја реков да не ви се бендисувам, па салатава да не ми ја дават. Не, немам порачка од конобарот, немам салата порачено. Идам таму на шалтер, си нарачувам и он тоа ми... Што му нарачувам, тоа и ми го дава. Ќе добијам ли салата? Па ако порачите. Па Не ја знам што салата сака. малиџано порачав, ама... Малиџано не гледам овде. Дајте ми една, ќе си ја земам сам, ќе си ја однесам. Нема проблем, ќе направиме. Па, да видиме. Зашто ста... Дефинитивно, значи, готвачот мислам дека ме мрси. А еве го и поздравот од кујната. Со љушпа ми го дадел. Еве него и фамозното малиџано. Подготвен ли е Небојша за нови вкусови?
Мора да го пробаме и ова да видиме што ни направил. Мислам дека он си правил некакви своји комбинаторики со ова малиџаново. Може да се рече дека е вкусно, ама келнер, ова е грне сариса? Да, погледате. Што е ова? Во што е составено? Има телешко месо, значи под печењето ставаме пиперка ставаме печурка, малце кромиче има, тоа. И качкавалче, нормално. Ама, да ви кажам искрено, јас со мојот пријател од Кујна се изморив. Да. Не знам дали му се допаѓам или не му се допаѓам, јас тија муабет многу со него. Знае ли нашиот колега во Кујна дека чајната колбасица се лупи? Секогаш ли вака ги подготвувате похованото сирење? Да. Панирани во сусам, зошто? Така ни од почеток кажано, така му е кажано најверојатно од газдата и Како така прави работи. да. Добро. Уште кажете ми на оваа даска сега колку ќе ми дадете цена? Таа цена 150 денари. Кој За го- еден човек тоа е. Кој го кажува сега? Молам? Кој ја одредува цената сега? Па коноборот и газдата. Да раздалиме? Да намалиме на ценава моца. Не може да се намали. Не може. Да. Ајде да одиме сега кај нашиот пријател во Кујна и да видиме таму што ќе ни каже он. Може он ќе ми каже, може и за 70 дена. И како ја формирате цената? Па ги формираме, зависи каква даска. Ако порачав сега овдека пршута, што ќе беше? Поголема цена. Колкава? Еве, сега место. 250 денари. Тоа би одело. 250 со пршут. Најверојатно и газдата така би рекол, да. А ако барав уште и сирење? Плюс тоа иде. Колку? Или па може нешто да се намали, од пршутата да кажем, од кугнена може да се намали, иста цена да биде. Одиме да се ценкаме. И еве го Небојша на територијата на Боби. Колега, како да влеземе јас? Како да влезеш од надвор? Од надвор? Да. А од овде? Овде е малку ризично. Не ми Ако имаш пречи. малку више кила, Еј, каде? E eu desesperado. Колега, да, јас сум Небојш. и овие Боби. Боби, ова изборов на Ордеверов е твој? Не, Него? тој е на газдата иницијатива вака да се... Ваков е Ордеверот кој ќе го даваш. Да. Боби, знаеш ли дека чајната колбасица се лупи? А? Знаеш ли? Може да... Еве. Знаеш дека се лупи, види. Значи има за лупење, да? Може да има некој за лупење. Има некој за љупење, а? Да. А некој се љупени, некој не се Па љупени. така иска. Така ќе му даде. Така иска. Овој ми рече ако му се свиѓаш на готвачот, вика добро ќе биде, ако не, и јас сега ти се свиѓам. Боби, немој да ги криеш симпатиите. Зошто е во Боби панирано во сусам? Го слушам. Да. Па така ми кажа за вас кога ќе дојдете. Обично ние не правиме со сус. Вика кога има од Боби, овој Скопје, келнер- чекај. Овој келнерот ми рече секогаш го правиме. Не, не точно. Затоа пирушката еве. Зошто пирушката не е во суса? Само кога има гости од А Скопје, кој ти рече Боби да го панираш во сус? па кога имаме гости од Скопје, келнерот ми кажа имаме гости од Скопје. А Добро. Скопје сакам сусам, затоа ставаме во сусам. А кој работи во Кујна освен тебе? Газдата кажува, јас сум газда, јас как кажам да работиш, така ќе работиш. А кој работи? Ќе гледате, правилата мора да бидат променети. Затоа му затропавме на газдата напорта. Таму не дочека парче историја. Куќата има комицко минато. Така, Аргито Манасиев е брат на мојата прабаба. Се соочувам со доста проблеми. Во делот на, како прво и основно, на минито. Значи, минито не ми е средено. И газда на кој итно му треба нашата помош. Секоја домаќинка знае дека без добар прилог нема добро јадење, особено ако прилогот е подготвен по најновиот рецепт од Макс Струмица. Со потекло од чистите и зелени планински долини, направени по стари, традиционални рецепти.
на современ начин и модерни технологии до совршен вкус. 100% млечни производи. 100% малешевски производи. Купувајте малешевски производи. Купувајте 100% млечни производи. Неодолив вкус. Овошен допир на природата. Сано. Време е за едно прекрасно задоволство. Кокошкина, говецка, училишна абецеда, постна, топла супа за секој дел од денот. Пробајте и уживајте. Од Макс, Струмица. Гледавте Сариса, сместена во центарот на Гевгелија. Овој убав ресторан има потреба од вистинска кулинарска трансформација. Не, ова ордена ми го вика господин. Ќе успее ли Небојша да создаде мени кој ќе ги привлече гостите од градот и пошироко? Еве вака, зошто кај нас овде во Гевгелија не сака да биде вака во Сусам. Сака да си биде во Презлак. А Скопјани кога ќе дојдат, ќе му направиш вака во... А ако не се представи човеков, еве, вие не знаете дека сум јас, да речеме од кај што сум, и сега вие ми пишува негде на чело дека сум во Скопје? Не ти пишува. Под кај знае? Па да знаеме. Од телевизија. Ама Лиџанов, ова твоја импровизација некоја? Не, исто на газата. На газата ли? Да. Овде има свирење, мат. Да. Така ли треба? Не треба така да биде, ама газата сака така и така го служиме. Затоа така е пуштено. Само. Јас овде ќе мора прво да разговарам веројатно со газата, зашто најдобро зашто ти Боби викаш зашто овој специјалитет му е исто така на газата. На мене газата ми кажуваат вака ќе го правиш. Вака ќе го правиме, нема проблем. За разлика. Во сите објекти кујната кажува како ќе работи објект. Во сите објекти. Тука газата не се сложи. Тие работи не се сложи. А кој работи во кујна освен тебе? Тука газата кажува јас сум газа, јас како ќе кажам да работиш, така ќе работиш. А кој работи друг со тебе? Никој. Само јас и газата ми помага. И газата помага овде? Да. Во кујна? Да. Во кујна. Фа го бараме газата, нека дојде во кујна да го видим. Какво врвен кулинарство, што има познавање од кулинарството, дека треба нешто да се измени. Може треба да се додаде нешто на тоа или нешто да се одземе. Дојде и десертот, така ли? Да, поделете. Благодарам. Слабо, нека бије. Па, зависи од готвачот. Добар ден, господин. Добар ден. Вие сте келнерот вчера што бил, така ли? Така, господин, да. Го менувате овој сабаре што заврши. Колега. Вие ли ја местевте салата синоќ? Синоќ е? Да. Нас така не рекла дека вие сте подготвували. Не беше подготвена, да, меѓутоа за синоќа беше, за утрово не. Кој ја местеше утрово маса? Утрово колегата, веројатно. Колегата? Така. Нас ни беше речено дека вие сте местеле синоќа салата за денеска да биде готово. Не, синоќа беше за гостите што ги очекувавме. Синоќа за синоќа, сабале за сабале, така? Така, така. Ќе одиме да ја поправиме ние работата прво овде во сала. А после ќе влеземе и со готвачот да ја поправиме работата во кујна, а ќе ја поправиме работата и со газдата на објект. Па да видиме до каде ќе оди. Може. Зашто газата може е видел нешто, а не е видел све. Така Небојша реши да му затропа напорта на газдата и да ги повара одговорите од човекот која води Сариса. Небојша само решително. Добар ден. Добар ден. Вие сте Ѓорѓи? Јас сум. Небојша Жешка Кујна. Мило ми е. Се чувствувам како во старо време. Стара убава врата и убава куќа од национален стил, изгледа
доста години има поминато. Па има доста години, 100 години рече се. 100 години? Така. Знаете ли точен период кога настанал? Па точни податоци нема. Се верува дека 1910 година пред Балканските војни нашите предци во моментот кога се повлекувале турците, тие дошле од Сеово, село кое е на 5 км од овде, од причина што на мојата прабаба брат отидел во Комити. Па така тие биле протерани од нивното село и дошли во Георгелија и морале да најдат куќа некаде. Куќата има комитско минато. Така. Така, Аргир Манасиев е брат на мојата прабаба. Добро, Ѓорѓе. Тогаш да седнеме и да поразговараме малку за работењето во ресторант. Значи Сарисата, копието на Филип II, е само потврда за непокорот во фамилијата на собственикот. И нејзиниот брат Аргир војвода и дал полу од парите. И така ја купила куќата, а за таа цел па тој престојувал тука, се криел 6 месеци. Па овде имаме сега и тие тапи од тогаш. Така. Ова е многу автентично и многу интересно да го види човек. Добро, историјата ја видовме на куќата. Имаме една глобална слика за тоа за што станува збор, за каков објект. Нас морам да признам дека објектот не остави добар впечаток, значи одличен впечаток. Зошто не повика Ѓорѓе? Па ве повикав затоа што се соочувам со доста проблеми. Во делот на, како прво и основно, на менито. Значи, менито не ми е средено и не можам сам да го средам, затоа што не сум професионален кувар, па затоа ми треба помош од вас. Така да го средиме, потоа има и во комуникацијата кувар со келнер. Понатаму некој овде си земал за слобода да пишува со филомастер понесе. Ова е нешто што е најзабрането во угостителскиот свет. Значи корекции во листата на јадења не се прават. Еден од најголемите проблеми што мене ми падна во очи е тоа што побарав ордевер, тие ми направија некоја комбинација, Ѓорѓи, јас таков ордевер не можам да прифатам. Имавме јадења кои што се пишани во листата на јадење, а ги нема. Значи, такво нешто исто така не смее да го има. Значи, овако се изработува нова листа, а ќе се изработува задолжително, затоа што ние дојдовме да го поправиме ова и ќе го поправиме. Ова вака не смее да биде. Цените ќе ни бидат печатени, количините ќе ни бидат печатени и мињата на јадењата кои што ние ќе ги имаме во објектот, односно во твојот објект, ќе бидат печатени. И корекции, ако се прават дополнителни, тогаш ќе се печатат нови листи на јадење. Значи има правила за одредување на јадењата во угостителството и има начини за одредување на цената на материјалите во угостителството. Значи во кујната имаме еден готвач и готвачот ни рече дека ти влегуваш во кујна. А ти ми рече дека не си готвач. Не сум готвач, меѓутоа се потполнувам простор, значи имам недостаток на готвач, па затоа мора јас да влезам во кујна и јас да готвам. Од што произлегува недостатокот на готвачот? Па недостатокот на готвачот произлегува од моето лошо работење, од неможноста да најдам готвач. Значи целата вина си ја префрлаш самиот на себе? Па да, на некој начин. Ти, Ѓорѓи, си собственик, што персонал само може да го посади. Ние ќе почнеме да ја поправиме работата во делот на листата на јадење и ќе влеземе и во салата, а ќе влеземе и во кујната па да видиме се што можеме да направиме во овие 2 дена во ресторан Сариса. Така. Одиме, Ѓорѓи. Ѓорѓи дефинитивно се има обратено кај вистинскиот човек. Знаеш ли што правиме се? Канапеи? За што се овие канапеи? Значи сега на објектот му фали промоција, Ѓорѓи. Така. Треба да излеземе малку надвор, луѓето да знаат дека се случува нешто ново во објектот, дека ќе имаме нова понуда и дека може да дојдат овдека и вистински да си поминат едно убаво време, за кое што ќе им послужи за релаксација. Имаш ли ти флаери за да им поделиме на луѓето, за да го имаат тоа и како потсетник дома? Имам, да.
Значи, јас ќе те замолам да ги потсетиш, да ги подготвиш флаерите, а јас и Боби ќе подготвиме овдека мала понуда која што ќе изнесеме пред луѓето. Небојша започнува со трансформацијата на Сариса. Еве ги флаерите. Најдовме флаери, ние сме готови со храната. Одиме да им покажеме на луѓето за што станува збор. Одиме. Мора да биде. Мора да биде. Каде е центарот? Направо е Кај жолтата жолта, зграда? баш. Па не е далеко, е пешки ќе бидеш. Половина пат да поминаваш. Да. Да се знае да се работи со луѓето. Ако не знаеш со луѓето да работиш, многу тешко е. Твојата работа е промоција, твојата работа е привлекување гости, твојата работа е маркетингот, значи додеш да си го покажеш објектот. Ако ти не го покажеш објектот, кој ќе ти го покаже? Никој не може да го покаже. Бога ми никој. И твоја работа е не да седиш во кујна. Него твоја работа е да ги менаџираш работите. Ако не знаеш да ги изменаџираш работите ќе те менаџираат тебе, а тогаш е многу лошо. Тогаш се губи контрола. Тогаш ти си ја изгубил контролата како што е сега. Значи, одиме сега да им кажеме на луѓето дека ти излегуваш од кујна. Ти сега ќе влезеш во кујна и тоа ќе биде твое последно влегување во кујна. Веќе нема да имаш. Така. Ќе си најдеш нов готвач, ќе си најдеш помошна послуга и ќе седнеш во сала и ќе бидеш менаџер кој што ќе води целата работа. Добар ден. Ресторан Сариса, нова понуда имаме. Газдата е денеска амбициозен и сака да ви даде се што може да ви понуди објектот. Повелете, пробајте од храната. Знаете каде е, нели? Да, Липската мала. Добро објаснување. Hello. No? A little. Таверна. A new restaurant. Таверна Сариса. А еве ги и странците. Сите се добре дојдени во Сариса. Добар ден. Ресторан Сариса, нова понуда. Газдата сака да ви понуди нешто да пробате. Повелете. Чисто флајерче сам. Ѓорѓи, срамот мора да го снема. Ајде. Ористе Автоине таверна. Значи, комуникацијата со луѓето е многу важна. Ѓорѓи, ова е твојот пробив во светот, ме разбираш? Значи, вака мора да се работи. Мора луѓето да знаат. Не знаат за твојот објект. Значи, само да се свртат, ја гледаат рекламата, ама не ја гледаат. Ѓорѓи, вака се функционира, гледаш? Не е мој начин, ама ако се мора. Добар ден. Ресторан Сариса, промоција и на храната и на новата понуда. Пробајте, повелете. Повелете во истиот правец, продолжете право во ресторан. Пријатно. Што рековме? Излегуваш од кујна, влегуваш во сала, излегуваш во светот, во народот да те запознаат, инаку не те знаат. Тоа е многу важно. Ова е начинот. Значи, виде колку странци најдовме, така? Така. Тие седат во кафичите ме што да дојдат кај тебе. Дојдовме во делот на инспекција на кујната. Се надевам дека овдека сега ќе биде се во ред, ама јас ќе почнам од влезот, па ќе одиме повнатре. За среќа имам еден излез од каде што влегов преска, па ќе може и да зблишеме на време ако некој не е побрк. Боби? Да? Ова не е за тука. Тоа во садот преведнеш. Зошто, Боби, ова не е бланжирано? Не е бланжирано, само исечено во вода. А колку време стои така? Па од сабале? Од сабале, денес ќе го потрошиш? Да. А зошто не го бланжираш? Угостителските правила кажуваат бланжирање, па после. Па не знаеме дали ќе го потрошиме. Без разлика, нема врска. Ако не го потрошиме, треба да го фарбаме. Вака во вода не смее да стои. Ова фритежа од кога? Од сабале правив поховано. Зајтиното сабале? Не, зајтиното е од вчера. Од вчера? Да.
Знаеш ли дека еднаш кој ќе прегони, тој е готов? Зашто ако немаме многу поковано, како да го менаме? Значи треба да го фрлиме. Не, се знае кога е чист, кога не е чист. Ова ќе го смениш, Боби. Добро. Ова во садопреш. Имаш добри средства, претпоставувам. Ова вага не ти е за тука. Зошто е вака со фолија биткана? Па да не влего влага внатре. Ради батеријата. Ако малку ради батеријата ќе направиме да имаме бактеријата. Може би. Па не знам, ние значи ова никако. За да не влезе вода внатре. Ова никако. Си го крапов каде се дава. Завршивме со инспекција. Овој ден го завршуваме. Одиме малку да одмориме, а од утре на утро почнуваме со состанок и влегуваме во кујна. Ќе го ставиме тука и газдата Ѓорѓи. За последен пат се надеваме дека ќе го послуша нашиот совет и ќе стане вистински собственик на овој објект, онака како што го личи. Се гледа утре. Ќе гледате. Промените започнаа. Во јадењето, во листата на јадење внесовме голем број јадење. Јас направив цела листа на јадење кои што ќе влезат во листата на јадење. Менито доживува трансформација. Сите се подготвени за работа. Што почнеме се? Значи, почнуваме со орде верите. Не ставам стикови? Стави ги собо. Атмосферата е работна и екстремно жешка, како што и доликува на една жешка кујна. Ова сега ќе знаеме точно цена колку. Гледавте. Знае ли нашиот колега во кујна дека чајната колбасица се лупи? Небојша доби поздрав од кујната. И сусам со најчудното објаснување. А кој ти рече, Боби, да го планираш во сусам? Кога имаме гост од Скопје, келнерот ми кажа имаме гост од Скопје. Добро. Скопје сакат сусам и затоа ставаме во сусам. Но добриот глас брзо се шири. Ѓорѓи, вака се функционира, гледаш? Не е мој начин, ама ако се мора. Па да се надеваме дека е така. Еве не во вториот ден. Добро утро. Добро утро. Целиот тим се собрал денеска. Ѓорѓи, добро утро. Добро утро. Добри ли сте? Одлично. Дали сте подготвени за работа? Подготвени. И за промени, така е, секоја чест. Значи, вчера видовме сериозни проблеми. Видовме дека нешто фали и во кујната, нешто фали во салата, нешто фали во шанкот, на сите позиции и најмногу кај собственикот. Ѓорѓи, денеска ќе промениме многу работи. Значи, Злата и Мирослав, подгответе го инвентарот за сервирање во сала. Боби и Ѓорѓи, влегувајте во кујна, јас доаѓам веднаш за кратко. Персоналот со ентузијазам започнува да ги спроведува промените. Првин во салата. Во јадењето, во листата на јадење внесовме голем број јадење. Јас направив цела листа на јадење кои што ќе влезат во листата на јадење. А потоа и на менито. И тоа мени какво што и доликува на Сариса. Влеговме во кујна, сега сме во некоја припрема на која што ја направив цела листа на јадење кое што ќе значи измена на листата на јадења на ресторанот Сариса. Во неја внесовме некои 15 на јадења, кои што ќе бидат како новитети и направивме дневни менија за работа на овој објект. Се надеваме дека понудата онаква како што ќе направиме, а ќе вкуса денеска персоналот и гостите на ресторан Сариса, ќе биде нов почеток на овој објект, затоа што до сега очигледно имаше проблеми и со јадењата и со цените на јадењата. Почнуваме да работиме, моите колеги Ѓорѓи и Боби ќе видат тие што ќе вршат целата работа, а јас нормално ќе учествувам во неа. Што почнеме се? Значи, почнуваме со орде верите. Значи, Боби,
Зелена даска за зеленчук. Овие даски веќе не постојат. Значи, зелена даска за зеленчук. Месото се сече на црвени даски. Ѓорѓе, подели. Правила кои досега им беа туѓи, од денес се дел од нивното секојдневие. Време е да се научат важни лекции од кулинарството. Кујната во Сариса се препородува пред наши очи. Француската салата ни е готова и фамозниот ордевер исто така. Ова сега ќе знаеме точна цена колку е. Не го пушти го? Пушти го слободно, не се праши. Сега во две таби се прави, така? Значи патижанот и се друго што е. Се става крупно, да разбираш, за да може да се осети кога ќе го јадеш. Боби! Значи комбинацијата од зачини е многу важна работа во ова. Ова ќе го освежи вкусот на зеленчук. И сето тоа благодарение на искуството и знаењето на Невојша. И ентузијазмот на Боби и Ѓорѓи да научат како работат врвните мајстори. Ѓорѓи, ова е готово. Значи можеме да го сервираме. Ова е градинарскиот пес. Оваа жешка кујна е толку жешка што дури и се зачади. Ѓорѓи, значи секоја пилешко или секоја живина мора термички да биде одлично изработена, затоа што има одличен простор за создавање бактерии. Значи термичката обработка кај пилешкото месо мора да трае, затоа што не сме да се послужи живо. Можеш да послужиш жив бифтек, говедски, односно говедско филе, телешки рамстек или нешто слично, меѓутоа пилешко никако. Ѓорѓи, малце пармезана до згора, додека не се овадило и ова е готово. Рендом, така? Сега уште ни остана стекот во зелен бибер. Дај ни сега зелен бибер овдека, дај ни неутрална хопла и стекот да го ставиме да се прши. Значи најнапред дај ми 2 стека исечени на 180 грама по парче. Не ги ставам стековите? Стави ги слободно. Ова сега ќе го изгори биберот и он ќе биде супер. Дај ми ја хопла. Не. На бањи. Моли? Ѓорѓи, значи хопла сипана во чинија. Разбраме ли се? Разбраме се. Ајде, тога шак се разбраме. Ѓорѓи, немој сега. Таман те пофаливме. Што ми подметна, бе? Ми подметна. Што да правиме? Човечки е да се греши. Но Ѓорѓи брзо се коригира. Јас и Боби сега ќе направиме крап провансал и лосос во портокал сос. Работиме брзо и ефикасно. Ова е бесценето искуство и ретка можност да се работи со вистински професионалец. А и крапот си го најде своето место на менито, па доста беше лежење. Ѓорѓи, одиме. Ајде. Значи, сега, мелено месо, ситно сечен кромит, сол, меден бибер, замесуваме лескавици и ќе направиме лескавица
са риса. Така се викаш? Да, Са риса. може. Значи плескавица са риса ќе ти уноси името на објектот и ќе ти биде специјалитет на куќата. Што ставаш ти, Боби, во меленото месо кога го замесуваш? Тука го земаме готово. Готово мелено месо? Да. Земам готови плескавици, готови кебапче. Од месарница. Готован скара. Си земеш готово, си фрлиш Да. на скара Не, и си завршиш работа за секунда. Не е вака ќе. Најдесна работа. Јоџи, сега уште еден специјалитет на куќава, бидејќи инсистираше на скара. Ние денеска ќе направиме двојник, многу едноставна работа, значи две вешалици. Внатре ќе ставиме исто така некој материјал. Ќе ги затвориме вешалиците и ќе ги испечеме на скара и ќе им дадеме додаток. Во Сариса на вистина ќе бидат задоволени сите вкусови. Небојша не се плаши да ја комбинира светската гастрономија со скара. Па зошто да не? Кој може да ја одолее на добра скара? Пренесени од древните цивилизации, директно на вашата трпеза. За подобар вкус на јадењето, зачини од Макс Струмица. Неодолив вкус. Овошен допир на природата. Сано. Со потекло од чистите и зелени планински долини, направени по стари, традиционални рецепти. На современ начин и модерни технологии. До совршен вкус. 100% млечни производи. 100% малешевски производи. Купувајте малешевски производи. Купувајте 100% млечни производи. Неодолив вкус. Овошен допир на природата. Сано. И направив куп жак. Значи ситно сечено овоше, 3 топки сладолед и копла, а јас одам во сала да видам што се случува таму. Мене ми овдека веќе доста. Riding through the city on my bike all day cause the filth took away my license. It doesn't get me down and I feel okay cause the sights that I'm seeing are priceless. Вкусната храна веќе почнува да се сервира. But I wonder what goes on behind doors. A fella looking dapper and he's sitting with a Мора да признаеме, изгледа неодоливо. Ние би биле скромни и би пробале само од се помалку, ако може. За вкусовите на вистина не може да се дискутира. Но на оваа маса се задоволени сите вкусови. Какво спектакуларно финале! Време е за дегустација. Трудот на вистина не беше залуден. Ѓорѓи, 2 дена помина. Денеска баш и се изнаработевме. Многу промени направивме во листата на јадења, многу промени во организацијата на работа, многу промени во твоето работење и многу промени во јадењата кои што ги имаше како понуда, а веќе не се на оваа трпеза, туку имаме нови јадења. Дали во следниот период ти ветуваш дека ќе ја заборавиш кујната и ќе го работиш токму она што ние 2 дена го работевме околу менаџирањето на објектот? Ветувам дека така ќе биде. Значи, денеска основна задача на крајот од работниот ден ни е да ја вкусиме храната и да заклучиме дали оваа храна е таква како што треба да биде за овој објект. Очигледно сите се задоволни.
Што е ова, бе? Прекрасно. А особено газдата. Ако доживееме ваква реакција од гостите ќе биде супер. Се надевам. Ова е голем напредок за Сариса. По напорни 2 дена работа, избацивме многу работи, донесовме некои нови рецепти. Јас за 35 години колку што работам конобар, значи во Скопје, во Гевгелија, на море, вакви видови на јадење прв пат гледам и многу се вкусни. Затоа сите гурмани ги повикувам да дојдат во ресторан Сариса да ги спробат. Јадењата се супер, така што ги повикуваме сите да дојдат да ги вкусат и да ги пробат новите јадења што се воведени во ова мени во кафана Сарис. Голема благодарност до Жешка Ковина и до професор Небојша, што се јавија на нашата покана да гостуваат во нашиот ресторан во многу краток период. И сега сите од Гевгелија ги повикуваме да дојдат и да вкусат нашата храна. Ни преостанува само да му честитаме на тимот и да им посакаме среќа. Заврши вториот ден, 2 напорни дена во ресторан Сариса Гевгелија. Сега имаме подобрена организација, подобрена кујна, подобрена послуга, нови цени, поспуштени цени. Имаме дневни менија. Повелете во ресторан Сариса, а ние се гледаме во новата емисија. Во следната епизода ќе гледате Градот на поезијата. Е следната дестинација на Небојша. Колега, зашто станува збор овде? Келнерот вика едно, вие викате друго, што е работа? Не знам, валјда забуна во нарачки, пошао нека и снимат, има некој пат повеќе нарачки. Тој земал погрешно чинија? Каде за Жешкото лето, Небојша ќе почне со враќање во форма.